Господјо Јовева, колку се известни македонските евроинтеграции? Македонија како да е заглавена во лимбо на патот кон Европската Унија, ни напред ни назад, има ли излез? Има, ама треба да се направи многу повеќе и во Македонија, ама и во Европска Унија. Посебно тоа се однесува на односот од бугарската страна. Мислам дека е неприфатливо веќе со месеци, години, да не кажам да го прават тоа што го прават, ама има излаз. Ние во Европската Унија, тие што ја разбираме ситуацијата, ќе направиме се, ќе се потрудиме. Докажавме и со последната резолуција или извештајот и со дебатата во Европскиот парламент во врска со македонската држава, затоа што бугарскиот наратив не успеа, ама исто така мислам дека домашната работа или задача треба да ја направат и македонските политичари, да не влегуваат во национализам, во уште подлабока подела, него стварно да се фокусираат на македонскиот народ, на сите народи кои што живеат во македонската држава и да се фокусираат за нивната будучност, затоа што тоа што се прави се за нив, а не за Европската Унија или за политичарите поединци како тоа. Дали навистина проблемот е само Бугарија? Има ли во Европската Унија искрена волја за проширување, не само со Македонија, туку и со другите држави од Западниот Балкан, имајќи ги предвид некогаш тајните, но некогаш и не толку тајните противења на дел од членките на Европската Унија? Да, искрена да бидам, да кажам дека има држави кои се поконзервативни или посоздржани во врска со проширувањето, ама тоа се однесува не само за македонската држава, туку генерално за проширувањето како такво, ама сепак мислам дека сега моментумот е многу погоден, значи да се искористи и во регионот на Западен Балкан, а и на македонската држава поради геополитичката ситуација. Украина е крива, да кажам, за тоа да проширувањето е многу високо на агендата во Европската Унија. Конечно, пак после толку години, и стварно тоа треба да се искористи, а и државите членки не се веќе толку конзервативни како што беа. Токму поради можеби не Западен Балкан, него геополитичката ситуација, ама нема врска, треба да се искористи тој момент. Европската Унија вели сменете го уставот и внесете ги бугарите. Македонија стравува дека тоа не е последно, туку само првото од низата барања кои до бесконечност ќе го билатерализираат процесот. Имаат ли Европската Унија или Европскиот парламент механизми како да го спречат тоа? Јас го разбирам стравот на луѓето, а и на политиката. Како таква разбирам дека им треба поконкретни гаранции и се сложувам со тоа. Јас мислам дека Европската комисија пред се или европските институции сите треба да даат конкретна гаранција дека ова е последно. Значи последно и дека више нема да се дешава такви работи. Стварно неоправдани и верувам дека тоа е стварно последно и многу повеќе од што би требало да се дешава на македонската држава. Мислам дека стварно не заслужува такво однесување ни од Бугарија, ни од било која друга земја, да се процесот на проширување да се искористува за билатерални некои си работи. Тоа да се правеше со Словенија и Хрватска се уште немаше да биде земја членка. Европратеничка сте од 2019-та, но на пошироката македонска јавност станавте познати летоска по дел од ваш говор на македонски јазик во Европскиот парламент, кога на колегите им порачавте дека на македонскиот народ не му треба ваша дозвола за да постои, но вам ви треба честност, интегритет и храброст да го признаете тоа. Има ли честност, интегритет и храброст во Европскиот парламент? Зависи. Кај кого? И кај некои колеги и колешки нема, ама кај многумина исто така има. Морам да кажам, да бидам фер, јас стварно мислам дека Европскиот парламент ја решава многумина пати честа на Европската Унија генерално и во примерот на македонската држава видовме бугарскиот наратив не успеа, оправдано. Европскиот парламент стварно е, како да кажам, најголем пријател, значи најголемо мнозинство има поддршка и за македонската држава и за проширувањето како такво и за целиот регион на Западен Балкан поради луѓето таму, а не поради некои сопствени интереси. Ама има колеги и колешки кои се друго освен честни и храбри, за жал. Ама не се во веќина. Ви благодарам на издвоеното време. Ви благодарам и на вас.